на Република Македонија, почитувани пратеници, пред се почитува народе македонски. Пред нас е законот за акцизи, уште една алатка на владата да земе од граѓаните. Значи, ништо повеќе, току ќе се земат фантастични 797 милиона евра за една година. Пардон, денара за една година. Тоа значи помалку пари кај граѓаните, тоа значи повеќе пари во буџетот. Ке беше во ред ако имавме развоен буџет, ако владата градеше, ако гледавме капитални инвестиции, ако гледавме нови автопатишта, нови школи, нови болници, меѓутоа никој во државата тоа не може да го види. Залудни се медиумските трикови дека нешто ќе се гради или не знам дека се гради. Со години гледаме дека капиталните инвестиции во државата стојат во место. Во такви околности владата прибира средства со кои само ќе ги задоволи своите потреби за владење и еден расипнички однос кон државните пари. Значи, зима владата од граѓаните и ништо не враќа. Трагедијата на оваа влада е уште поголема што тоа го прави во време кога имаме голема инфлација. Со овие мерки владата на некој начин директно ја стимулира инфлацијата. Покрај состојбата со енергенсите, во моментот вртоглавото растење на нафтата и нафтените деривати, кој е сериозен момент кој треба да се земе во обзир затоа што ваквиот зголемен раст на нафтените деривати по дефолт значи инфлација. Затоа што нафтата се јавува како голем импот во многу цени, на многу производи. Владата дополнително зема пари од успешните компании преку солидарниот данок. Зема пари од македонската трпеза преку зголемување на ДДВ на храната. И сега зема од македонските граѓани преку зголемување на акцизите. Ова е тотално неразбирливо од економска логика, од фискална логика, во време на инфлација владата да зголемува цени. Апсолутно контрадикторност. Владата овие денови се фали дека ќе намалува производи, цени на производи во прехранбената индустрија, во маркетите. Почитувани господа, зошто ги зголемивте цената на ДДВ тогаш? Зошто земате од граѓаните? Зошто ги скапневте сите производи? Вчера го изгласавте законот. Зошто ги направивте сите прехранбени производи повисоки? И сега очекувате од трговците да ги намалат маржите. Ворете ако тоа се превисоки маржи. Меѓутоа, која е таа политика на владата во време на кризи да се зголемуваат цени на прехранбени производи, кога сиромаштијата во државата е силен фактор, кога е нормно голема бројка, над 500-600 илјади граѓани во државата живеат во сиромаштија. И сега тука се замајува јавноста, се полнат портали и вести дека владата ќе намалува производи. Која контрадикторност? Трговците да се откажат од својата маржа, а владата да зголеми даноци, да земе повеќе. Зашто владата никогаш не се јавува како партнер да го помогне стопанството, да ги помогне граѓаните? Туку секогаш повторно се враќаме на почетната теза. Расипничко однесување, повеќе пари во буџетот, поголема комоција на владата за своите политики, на луксузирање и трошење, никој не знае каде одат парите. Акциза на алкохолни пијалоци. Пивото ќе поскапи за 3 до 4 денара за литар. Алкохолот ќе поскапи 300 до 340 денара за литар. Цигарите, еден цигар, ќе поскапи од 2 до 4 денара. Пурите ќе поскапат за 21 денар. И многу други поскапувања.
не држи тезата на владата дека се грижи за здравието на граѓаните. Гледаме први што се случува во јавното здравство и на кој начин владата се грижи за здравието на луѓето и сега тука под превезот зголемуваме цени за да не се пуши во државата. Контрапрашање, да идеме на било кој пазар во Република Македонија. На големо се продава тутун за пушење во огромни количини, од каква сакате марка, без акцизи, без даноци, без никакви трошоци уплатени на сметката на буџетот. Директни пари со кои се стимулира сивата економија. Едноставно парите одат онаму каде што не треба да одат. Одат кај манипулантите, одат кај криминалците, одат кај шверцерите. Не се бориме со сивата економија, а зголемуваме акцизи, ДДВ, воведуваме нови даноци во државата за да го полниме буџетот. Светска банка, било која институција, 1/3 од БДП ни е сива економија. Тоа се 3 до 5 милиарди, 3 до 4 милиарди евра неоданочени пари. Со мал прст не се мрвна со нито едно законско решение, со нито една одлука на влада, со нито една уредба да се удри против сивата економија. Многу е полесно вака, 61 глас зголемуваме акцизи. Ова е на некој начин лика и прилика, што ви рекле старите, на политиката на ДУИ и на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ова нема економска логика, ова нема финансиска логика, фискална логика. За жал, после овој закон, едноставно граѓаните ќе бидат посиромашни, а ќе биде побогата државата во наводници. Зошто во наводници? Затоа што парите нема да завршат онамо каде што треба, нема да завршат во нови болници, нема да завршат во нови автопатишта, нема да завршат во нови училишта. Тоа видовме дека е мисловна именка за оваа влада. Еве го и ребалансот. Нели оваа година ќе бевме единствена година во која нема ребаланс, пак дојде ребалансот и повторно се кратат капиталните инвестиции. И повторно магла околу големите приказки за вакви или онакви автопатишта. Едноставно државата не инвестира. Ке се оданочат со акцизи и многу други производи кои не биле под ова законско решение. Сите производи кои на некој начин представуваат пушење ќе бидат оданочени, без разлика дали е тоа никотин или е некоја друга материја, дали е ароматична или било што. Останува малку симптоматично, да бидам искрен, не можев доволно да бидам прецизен, дали и домашното производство на алкохол ќе подлежи на дополнителни давачки, нешто ново што може би ќе представува и дополнителен удар за многу региони за производство на домашни пијалоци. Како и да е, имаме лош закон, закон кој не треба да се подржи, особено не во време кога имаме огромна инфлација која никој не може да ја сопре, а со новите текови верувам дека и ќе повторно поминеме 10%, ако тоа е некој успех за владата, 8,3% и најголема стапка на инфлација во регионот и меѓу шампионите во Европа. Благодарам.